Денес ќе им зборам за сигурност при користење интернет и ја пошта. Сигурност при користење интернет и ја пошта. Комуникацијата на интернет може да се одвива преку повеќе различни медиуми, како што се директни или инстант пораки, видео пораки, повици или ја пошта. И сите овие си имаат своји предности, од кои најголема е нивната брзина. Но не сите се еднакви. Денес поштата има иста формалност како порано што тоа биле писмата. Иако ти писмо можеш да пишуваш и на својот пријател, нема да го напишеш на ист начин ако писмото го пишуваш за царот од другото царство. Исто и на интернетот. Мејловите се користат за службена и формална комуникација и имаат форма и начин на пишување. Доколку сте заинтересирани како правилно се пишуваат мејлови, пишете доле во коментар, па ако има доволно заинтересирани ќе направам видео и за тоа. Интернет медиумите може да се користат за комуникација 1 на 1 или комуникација во групи. И секој медиум си има различно ниво на заштита на пораките. Некои нудат шифрирана комуникација крај со крај, додека други пак за да постигнат слично ниво на безбедност побаруваат други мерки за шифрирање. Некои од медиумите овозможуваат селекција или групирање организирање на пораките според групи за полесно следење. Изборот на медиуми исто така може да зависи од тоа какви податоци ќе се праќаат. Некои при праќање на сликите ги праќаат со помал квалитет. Некои нудат можност за праќање само на текст. Други пак само за видеокомуникација. А најдобрите комбинација од сите. Една од работите кои сватив или гледам дека многу луѓе не ги прават, а треба да ги прават е да имаат повеќе од една ја-пошта. Ако не повеќе, барем две. Една за службени работи, каде што ќе можете да примате и праќате подоверливи и посетливи информации, како например најавување на банкарство, УЈП, државни институции и такви работи. Друга за користење при најава на страници кои не се користат толку често или за страници за кои не знаеме какво ниво на безбедност и сигурност имаат. И најава на социјални мрежи како Instagram, Facebook, YouTube. На вториот мејл немојте да имате лични или осетливи податоци доколку дојде до пробивање на некој од страниците на која сте се најавиле. Или пак пробивање на самиот мејл. Ова ми беше најважното да го кажем, ама има и други мерки кои можете да ги преземете при користење на имејл за да бидете побезбедни. Стефан, а кои се тие? Да го невозможите автоматското симнување на податоци и прилози кои ви се испратени. Секогаш да си ги шифрирате податоците и пораките со SSH протокол кој ќе се осигура дека пораките кои ги праќате ќе може да ги види само личноста која треба да ги добија. Да се овозможите или ставите спам филтер кој автоматски ќе ги тргне, нема да ви ги прикаже пораките за кои вие сте ставиле дека се спам или алгоритмот на медиумот смета дека можеби не се безбедни. И нормално нели да ги блокирате луѓето кои ви праќаат небезбедни содржини и пораки и кои сакаат да ви наштетат пред тоа да може да го сторат. А за денес толку е. Се гледаме во наредното видео. Пас!